Сестрата од онкологија за која се водат две постапки за кражба на лекови, денеска не се појави во обвинителството на распит. Оттаму информираа дека трагаат по неа и проверуваат каде се наоѓа, а според дел од медиумите, таа не е воопшто во земјава, туку е замината во Германија. И по една недела, обвинителството кое го расчистува грозоморниот скандал што изби на онкологија за нелегалната мрежа со препродажба на лекови за болните од карцином, не објавува за кое дело водат предистрага, колку доктори и сестри се опфатени и дали има конкретни докази за одредени лица. Инаку, сестрата за која има две постапки, а медиумите известуваа уште пред 6 месеци дека е фатена како краде терапија, успеала со тужба да се врати на работа. Сепак, во 2023 таа добива уште една пријава зашто самата си зела од лековите кои биле дадени на доверување. Во меѓувреме, онколошки пациенти влегоа во обвинителство да се информираат до каде е предистрагата. Оттаму излегоа задоволни од средбата и убедени дека се врши детална истрага. Тие од ТОјО бараат да се објави листа на доктори и сестри и за кои терапии се вршени злоупотребите. Да се направат детални испитувања и длабински да се прочешлаат историите, број на истории кои се чешлаат, тоа се работи за нас пациентите. Дали е веќе формирана и кои профили на доктори се во составот? Листа на лекови, дали станува збор за венска и таблетарна терапија? Колку години наназад се случува ова? Имаме барање по случаен избор да се одберат онколошки пациенти кои ќе имаат континуиран увид во истрагата и од истрагата ќе сведочат за веродостојноста. Тие апелираа до јавноста да се смират страстите и секој што има информација да пријави, а обвинителите да се остават за да си ја завршат работата до крај. Се ова, целата истрага се базира на она кое што беше од ваша колешка објавено како нејзина истрага. До каде е нивната истрага и што они имаат како дополнителни информации, ние не знаеме, не е ни наша работа да знаеме. Она кое што е наше овдека да го кажеме е дека има луѓе кои што и досега и после, нели, она што е дел од истрагата, се јавиле за да си ги кажат своите. Значи, нашата идеја е да повикаме уште повеќе. Јавноста не се смирува за грозоморниот скандал кој е идентичен на геноцид. Онколошките пациенти најавија протести во иднина, како и понатамошни средби со обвинителството, се додека не се расчисти случајот. Тие апелираат до јавноста партиите да стојат настрана од истрагата и да не го користат случајот за политички поени. Помина една недела откако истражители на МВР и ОЈО влегоа на онкологија и одземаа компјутер и опрема која дополнително треба да се вештачи и да ја расветли истрагата. Исто така, од она што засега е познато, претреси се вршени во два стана кај вработени на клиниката.